Универзитетот Гоце Делчев преку Центарот за електронско учење работи на еден Erasmus Plus проект интегрирање на електронското учење во училниците. Партнери во овој проект се Техничкиот универзитет од Софија, гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци, градежниот училишен центар Здравко Цветковски од Скопје, втората јазична гимназија од Софија и гимназијата Курт Николсен од Шведска. Целта на проектот е значи да развиеме одреден број на курсеви, наставни програми кои ќе бидат презентирани во сите гимназии на исти начин, со најнова технологија, со примена на електронско учење, со примена на ИКТ, со примена на сите најнови технологии и методологии кои се на светско ниво. Во рамките на овој проект се предвидени 4 воркшопа, од кои се 2 во Бугарија, 1 во Шведска и 1 тука на Универзитетот Гоце Делчев, и ќе имаме 5 intellectual outputs, значи пишани репорти кои се поврзани со примена на информатичките и комуникацијските технологии во наставата. Тој ќе бидат како упатства, туториали и акцијски планови за да може сето тоа да се веднаш примени после завршувањето во текот и после завршувањето на самиот проект. Проектот ќе воспостави подобра соработка меѓу средните училишта во регионот, а исто така ќе има зголемување на капацитетот на наставниот кадар за примена на информатички и комуникацијски технологии во наставата. Проектот ќе развие и отворени едукативни ресурси во облик на филм, презентација, документи, се она што може да се примени за одредени предмети во наставата. Индиректно, ова е поддршка на информатичкото општество и образовниот систем во Република Македонија. Со други зборови, проектот ќе обучи повеќе од 30 наставници од регионот за подобро користење на информатичката технологија во образованието. Проектот започна денес на Универзитетот Гоце Делчев, а ќе трае во следните 30 месеци.